Универзитетот Свети Климент Охридски со свечена академска церемонија денеска во Битола го избра поранешниот претседател на Република Словачка Рудолф Шустер за почесен доктор на науки. Во својата поздравна реч, Шустер потврди дека мотивирано ќе ја интензивира соработката на Битолскиот со универзитетите во Кошице и ќе помогне да се исправи историската неправда кон Македонија, што сѐ уште не е членка на Европската Унија. Práve preto si veľmi vážim, že Го ценам чекорот на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола, што одлучија да ми ја доделат титулата почесен доктор на науки. За мене Битола е многу значајно историско место и во наредниот период ќе ја интензивираме соработката со универзитетскиот град Кошице. Македонија е мала, но убава земја. Македонија и Словачка се мали држави и им е многу потешко наспроти големите држави кои ни диктираат и ни кажуваат што да правиме. Ќе останам траен поддржувач на Македонија во нејзиниот пат кон Европската Унија. Македонија има богата историја со многу значајни личности, што многу и дале на Европа, и затоа сметам дека историската неправда ќе се исправи. Според ректорот на Универзитетот Свети Климент Охридски, професор Сашо Коруновски, поранешниот словачки претседател во иднина ќе биде амбасадор и промотор на универзитетот, но и на државата во евроинтеграциските процеси. Ценејќи го неговото исклучително богато искуство и творештво, не бевме само водени од идејата дека доделуваме почесен докторат на еден поранешен претседател на една важна држава во Европската Унија, туку на еден човек кој што неуморно во целиот свој животен век работел на многу полиња, подеднакво успешно и оставил трага во поновата европска историја. Иницијативата за доделување титула почесен доктор на науки на Рудолф Шустер ја покрена словачкиот амбасадор Безак при неговата званична посета на УКЛО. Промоторот Јордан Плевнеш истакна дека доделувањето на оваа титула има три важни историски димензии. Првата димензија е државничка и овие прекрасни зборови што господинот Шустер ги кажа за прерано починатиот претседател и визионер на Македонија Борис Трајковски. Втората е димензија, како што рече ректорот Куруновски, е големиот чин во високообразовните вреднувања во Македонија, бидејќи на тој начин европскиот духовен трезор е вреднуван од Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола на едно светско ниво. И третата димензија е таа естетичка димензија на духовната посветеност на господинот Шустер на уметноста. Доделувањето на титула почесен доктор на науки на поранешниот претседател на Република Словачка Рудолф Шустер е дел од низата активности на Универзитетот Свети Климент Охридски кои се спроведуваат годинава, кога се одбележуваат 1100 години од упокојувањето на патронот на овој универзитет.